1600 вработувања во јавната администрација ќе го оптоварат буџетот, а нема да донесат никаква корист на државата, предупредуваат аналитичарите. Наместо да се вработуваат нови луѓе во администрацијата, најдобро е тие паметно да се распоредат во приватниот сектор, таму каде што има потреба, објаснува професорката Шенај Хаџимустафа. Излезот е само доколку се најде начин да се зголеми вработеноста во реалниот сектор, значи да постојат поголем број на компании кои што би можеле, значи дел од тој кадар кој што работи во јавната администрација безболно да премине, значи во приватниот сектор и така, значи теретот кој што е моментално во однос, значи на расходите за јавна администрација би можеле да се намалат и секако да се земат кадри зависно од потребите кои што, значи, се во одредени институции. Додека приватниот сектор назадува, а илјадници фирми се затворија, се шири јавната администрација. Во 2009 биле вработени околу 115.000 луѓе, во 2012 бројката стигнала до 165.000. Овие бројки од извештаите на Европската комисија поднесени од владата не ги вклучуваат привремените вработувања кои достигнуваат бројка и до 30.000, но вистинскиот број на гломазниот и неефикасен административен апарат се уште не е познат, бидејќи во предизборието се случуваа масовно нови вработувања. Колку се зголемува јавната администрација, толку, значи, теретот по однос на нивните плати и придонеси се зголемуваат, а сето тоа е терет во самиот буџет и останува простор помалку за да се понуди одреден квантитет и квалитет од другите јавни расходи кои што се во рамките на самиот буџет. Додека владата не потребно ја полни јавната администрација, во некои институции потребни се ургентни вработувања. Истражувачкиот центар во Ману одамна бара да се вработи кадар кој веќе е обучен во странство, а таму работат и по 9 години на договор на дело. Цела година чекаат на одобрение од владата, а за тоа време Истражувачкиот центар има само 4 вработени. Значи тоа беа луѓе кои што работеа на тие проекти, кои што беа пратени во врни институции европски и беа едуцирани за работа со тие проекти, со тие технологии. Така да веќе подолго време, значи, бараме вработување за четворица, за тие млади луѓе кои што се подолго време тука и се, значи, едуцирани во нашата област. Исто така имаме и други, значи, млади истражувачи кои што ги плаќаме од сопствени средства, затоа што, како што можете да видите, правиме огромен број на анализи, има постојано барање за нови и нови анализи, а за тоа ни е потребен кадар. И на клиниката за онкологија имаат потреба од стручен кадар, особено од физичари за работа со новиот акцелератор. Премиерот Груевски при пуштањето во употреба на апаратот не вети нови работни места. Не требаат и човечки ресурси и тоа обучени. Значи, не почекајте што тек сега почињаат, него такви физичари немаме. Значи, обучени сите што горе-доле се обучени или се кај нас, или се на нуклеарно. Потреба од реални вработувања од стручен кадар има во сите ресори, но очигледно таков кадар тешко е да се пронајде во партиските редови, велат за нова добро упатени во оваа проблематика. Јавна тајна е дека голем дел од партиските вработени во администрацијата не се воопшто распоредени на работните места, а земаат плата. Не само аналитичарите, и Европската унија со години предупредува дека администрацијата треба да се преполови за да биде одржлива и функционална.